Почитувани, ви посакувам добра вечер во ново информативно понеделничко издание на Дневникот на Телевизија Плюс. Започнуваме по кратките најави. Подобрен квалитетот на водоснабдувањето. Богата културна понуда на Центарот за култура. Поевтинуваат горивата за половина денар. Јавното предпријатие Водовод во соработка со општината реализираше неколку стратешки проекти за подобрување на квалитетот и квантитетот на водоснабдувањето на граѓаните на Куманово. Со проектот Пумпна станица се подобрува квалитетот на работата на целата фабрика за производство на вода, а пред се е значаен за непречено функционирање на новата современа баждарница за водомери, која е поставена во реконструирани постоечки простории на старата фабрика за преработка на вода. Со ова решение се обезбедува континуирано водоснабдување со потребен притисок на целата фабрика за преработка на вода, како и на новата баждарница за водомери, со што се очекува намалување на загубите на вода од 3 до 5%, напиша на Facebook градоначалникот на Куманово Максим Димитриевски. Со набавка на хлорна постројка во целосно реновирани простории, инсталирана е најсовремена опрема за автоматизирање на процесот на хлорирање, со што обезбедивме пософистициран, мониториран и побезбеден процес на обработка на сировата вода. Старата опрема е заменета по 40 годишна експлоатација. Доколку се исполнат нашите принципи, ние сме подготвени да бидеме дел од мнозинството во Советот. Меѓутоа, ако не бидат усвоени принципите, ние можеме и да не прифатиме да ја делиме одговорноста или во било кој момент да излеземе од тоа мнозинство, рече пратеникот Бране Петрушевски по гостувањето во емисијата Став. Прашан дали ВМРО-ДПМНЕ ќе биде дел од мнозинството во идниот Совет. Темата на тој разговор или условите под кои ние би влегле во тоа мнозинство нема да бидат личните привилегии, нема да бидат функциите, апсолутно ќе биде принципот како ќе функционира локалната, идната, таа локална власт. Едно од тие заложби наши ќе биде и да опозицијата и се слуша гласот во Советот, и тоа формално да го спроведеме на некој начин на кој што е, да кажеме, спроведено и во собранието, на секоја закажана седница право да има опозицијата да предлага своја точка на дневен ред без да има потреба од некаква координација, без да им се надгласува и така натаму. И се она што, впрочем, ние го живееме во Куманово, како во МРДПМНЕ во Совет од 30 години, апсолутно, ако некој нас не правил неправда, ќе се бориме таа неправда да се исправи. Исто така стоиме на заложбата за обединување на политичарите во Република Македонија за интересот на граѓаните, меѓутоа за оние искрено кои што ќе се залагаат за ова што е наш принцип, а не за како што беше досега за личниот интерес. Преземањето на одговорност за нас после 30 години како ВМРО-ДПМНЕ во општина Куманово е сериозна работа и затоа и текако ќе разговараме и за начинот на функционирање на општините, анализа на јавните предпријатија, преструктурирање на јавните предпријатија, јавните установи, образовниот образованието. Ние доколку нашите принципи би бидат усвоени, сме спремни да бидеме дел од мнозинството, дел од власта во Куманово, меѓутоа, доколку не бидат испорачени тие работи кои што ние сметаме дека се битни, може и да не прифатиме да бидеме дел од, да ја делиме одговорноста или во било кој момент да излеземе и да бидеме надвор од тоа мнозинство. Лажни PCR тестови биле причината поради која викендов тројца Срби биле приведени на граничниот премин Табановце. Тројца државјани на Република Србија на возраст од 35, 50 и 55 години биле лишени од слобода од полициски службеници на Табановце поради постоење основано сомнение дека поседуваат фалсификувани PCR тестови, информираат од МВР. Лицата се предадени на полициски службеници од СВР Куманово за понатамошна постапка. Концерт на дуо Скупи, традиционалната изложба Карпино по повод денот на градот, ревија на носи од Шопско-Брегалничката етнографска целина, се дел од активностите на Центарот за култура што ќе бидат реализирани неделава.
Продолжуваат активностите и на актерската екипа од театар Куманево. Денеска се одржа првата проба на новата детска представа Волкот и трите прасиња, информираат надлежните. Кумановските љубители на музиката утре вечер во Центарот за култура ќе имаат можност да слушнат обработки на традиционални македонски композиции во изведба на дуо Скупи. Проектот е поддржан од Министерството за култура, информира директорот на Националната установа Центар за култура Трајко Прокупиев, Сашо Тодоровски. Концерт на дуо Скупи, тоа е виолина и флейта, навистина убав дует музичари од Скопје кои ќе свират традиционални македонски песни во нивна обработка и ги очекуваме сите заинтересирани кумановци утре да дојдат во фоајето на Центар за култура. Започнуваме во 19 часот, така да се надеваме на една убава музичка вечер. Како и секоја година, традиционално изложбата Карпино се организира во среда. Свеченото отварање ќе биде во 19 часот, по повод денот на градот, 11 ноември. Исто така и тука ја покануваме публиката, ги повикуваме гостите. И уште еден проект кој би сакал да го најавам сега, изложба на народни носи во петок во 13 часот. Тоа е проект од Министерството за култура. Ансамбл Македонија го организира ревија на носи од Шопско Брегалничка етнографска целина. Навистина тука ќе има публиката да види можност, навистина професионални, уникатни, изработени модели на носи кои ќе ги продефилираат од Ансамбл Македонија. Со активности продолжува и актерската екипа од Театар Куманово. Како што соопшти директорот Тодоровски, започнати се подготовките за новата детска представа «Волкот и трите прасиња». Во моментов се одвива првата проба на новата детска представа «Волкот и трите прасиња». Се надеваме дека од 15. до 20. декември треба да излезе премиера на таа представа и очекуваме дека навистина тоа ќе биде еден нов продукт, нова представа на Театар Куманово, со кој ќе бидат задоволни најмалите во Куманово. Премиерата ќе се одигра во просториите на МКЦ или во Занаетчискиот дом, со кој што установата има одлична соработка, а во меѓувреме тече и реконструкцијата на Театар Куманово. Две лица од Куманово викендов претепале со граѓанин. Како што информира МВР, во Кумановската полиција било пријавено дека 30 годишен кумановец бил физички нападнат од две лица на возраст од 33 и 36 години. Изготвени биле записници за констатиран прекршок од Законот за прекршоците против јавниот ред и мир, соопшти МВР. Обштинската организација на Црвен крст Куманово организира крводарителска акција за учениците од средните училишта Наце Буѓони, Перо Наков и Киро Бурнас. Акцијата ќе се одржи утре во Центарот за култура од 9 до 15 часот. Ги охрабруваме сите ученици кои ги исполнуваат условите за крводарување да даруваат крв со цел да се одржи адекватното снабдување со крв за пациентите кои имаат потреба од трансфузија. Биди хуман, дарувај крв, спаси нечи живот, се вели во соопштението. Општина Куманово во партнерство со детската фондација Песталоцио Троген Швајцарија, подружница во нашата држава, ќе реализираат активности за спроведување на националниот стратешки план за образование во државата од оваа до 2023 година. Со цел развој на инклузивен интегриран образовен систем, градоначалникот на општина Куманово Максим Димитриевски и директорите на општинските основни училишта 11 октомври и Христијан Карпаш потпишаа меморандум за соработка со детската фондација за да се воспостави и зајакна соработката помеѓу двете страни за спроведување на проектот «Инклузија на децата кои се надвор од училиштата во образовниот систем». Проектот предвидува обуки за раководниот кадар, наставниците и стручниот персонал во училиштата, како и за представници на општините наменети за деца кои не се вклучени во наставата. Културно-уметничкото друштво Панче Пешев утре вечер во салата на МКЦ Козјак ќе го промовира видеозаписот од вториот меѓународен фолклорен фестивал. Веќе се во теки подготовките на програмата за третиот фестивал. Во салата на Младинскиот културен центар Козјак утре вечер со почеток во 19:30 часот ќе се одржи промоција на видеозапис од вториот меѓународен фолклорен фестивал кој го организираше културно-уметничкото друштво Панче Пешев. Промоцијата е по повод 11 ноември, денот на ослободување на Куманово, а под покровителство на градоначалникот, Советот на општина Куманово и Министерството за култура. И во време на пандемија друштвото организираше
фестивал, на кој настапија 9 ансамбли, од кои поеден од Србија, Бугарија, Хрватска и Црна Гора и 5 ансамбли од земјава. Ние успеавме да го организираме еден од најмасовниста, највеќи учесници е фестивалот во Куманово, цориот фестивал, кој на вистина на градот и во ова време му требаше народот да го развесели, да му даде малку надеж дека треба да живееме и пак ќе живееме. Ковид ќе помине, значи не мора да работиме. Културата е нешто што дава мотив за живот, мотив за се она што го имаме и го чувствуваме во себе, за нашиот македонски фолклор, за нашата културна традиција, се она што беше на самиот фестивал, што се случуваше на самото доваѓање, представување на фестивалот, отварање на фестивалот, приемот кај градоначалникот на учесниците, потоа дефилето низ градот, исто така и за заливање на дрвото што го засадивме на првиот фестивал, тоа се го организиравме и тоа е една кратка ретроспектива на самото видување на овој фестивал, која планираме, значи, утре вечер да поканеме наши граѓани кои гледале еднаш биле или повеќе пати не биле, да видат отприлике што фактички се случуваше. Од КУД Панче Пешев информираа дека веќе е подготвена и програмата за третиот фестивал. Најавени се учесници од Мексико, Колумбија, Грузија, Бугарија, Србија и земјава. Мотивот ќе биде многу поголем. На крај најдовме точно место каде да го организираме. Тоа е убава работа што направивме сцена пред самиот влез на Центарот за култура, а заедно сигурно со Фондација за култура и Центарот за култура и други помошни кои ни ги дават, а се надевам на поголема финансиска помош од Министерство, бидејќи ова година изостана од Министерство за култура, освен што ни даде, што ни пружи помош на самиот градоначалник и нашата локална самоуправа. Меѓутоа, посебно се заблагодарувам на самите помагатели, спонзори што ни биа. Промоцијата во МКЦ ќе се одржи согласно протоколите за заштита од COVID-19. Бензините и дизелот од ноќеска на полноќ поевтинуваат за половина денар, а екстралесното масло за домаќинство за денар, одлучи денеска регуланторната комисија за енергетика и водни услуги. Новата цена на Евросупер БС95 ќе изнесува 76,5 денари за литар, а 78,5 денари на Евросупер БС98. Литар евродизел ќе се продава за 67,50 денари, а новата цена на екстралесното масло за домаќинство е 66,5 денари. Малопродажната цена на мазотот се намалува за 0,69 денари за килограм и ќе чини 41,44 денари. Со одлуката на Регулаторната комисија за енергетика се врши намалување на малопродажните цени на нафтените деривати во просек за 1,03% во однос на утврдените цени пред една недела. Во продолжение да ги погледнеме и вестите од Македонија. Рек Битола од утринава не произведува струја. Во дефект е и првиот блок. Во моментов потребните количини на електрична енергија се влечат од меѓународната мрежа. Количините не се големи, но се стравува дека ако дефектот во блокот не се санира во попладневните часови, ќе бидат поголеми. Предходно, поради хаварија во Рек, надворот функција беа вториот и третиот блок, поради што производството беше подпрено само на еден блок, но во моментов и тој не работи. Од АД Електрани на Северна Македонија информираа дека заради дефект во котелот на блокот 1, за кој не постоеше никаква можност да биде саниран додека постројката е во функција, синоќа во 3 часот блокот 1 е исклучен од електроенергетската мрежа на државата. Станува збор за планско исклучување на блокот со цел санација на скинатата цевка, што се смета за лесен испат на постројката. Се очекува дефектот да биде саниран до вечерните часови и блокот да биде
вратен на мрежата. Се работи на успособување на блок 2 кој беше во ремонт и се очекува и оваа постројка да биде на мрежата до крајот на неделава. Во меѓувреме АД ЕСМ ги задоволува потребите од останатите капацитети како и со набавка на електрична енергија како резерва при вакви куси испади. Уште е троцифрен бројот на новозаболени од COVID-19 во државата, откако вчера беа регистрирани нови 454 заразени. Со ова во моментов активни се над 8000 случаи. До сега во земјата се направени вкупно 1.407.769 тестирања на COVID-19. Вкупната бројка на COVID-диагностицирани лица во нашата земја од почетокот на епидемијата изнесува 206.077, оздравени се 190.806 пациенти, а починале 7.232 лица. Бројот на активни случаи е 8.039. Согласно последниот извештај на Министерството за здравство, најмногу новозаболени има во Скопје, потоа Битола, Прилеп, Куманово и Штип. Во четвртокот, петокот и во текот на викендот се дадени вкупно 8.185 дози вакцини, од кои 1706 се како прва доза, 1899 граѓани биле ревакцинирани, а 4590 граѓани примиле трета доза вакцина. Заклучно со 7 ноември, односно вчера, вкупно се вакцинирани 809293 граѓани, ревакцинирани се 780456, а трета доза примиле 43376 граѓани. Околу 54% од граѓаните над 40 годишна возраст се ревакцинирани, а 33% од популацијата од 18 до 39 години примиле барем една доза вакцина, соопшти Министерството за здравство. Опфатот со вакцинација со една доза вакцина на полнолетната популација е 5%, а со две дози опфатени се 46% од граѓаните над 18 години. Според бројот на дадени вакцини, 39% од целата популација во нашата земја е вакцинирана, а 37% примиле две дози вакцина. Трошоците за живот во октомври биле зголемени за 0,5% во однос на септември, а за 4,1% во споредба со октомври лани. Цените на мало пак во октомври биле на исто ниво како и во септември, а во однос на октомври лани се зголемени за 6,1%, објави денеска Државниот завод за статистика. Пораст на трошоците за живот во споредба со септември е забележан кај шеќерот, джемот, медот, чоколадата за 2,5%, кај маслото и маснотиите, кај левот и житата, кај месото, кај млекото, кај сирењето и урдата. Исто така и кај рибата и морските плодови, како и кај жестоките пијалоци. Во октомври исто така пораст на трошоците на живот имало и кај гасот и течните горива за доматинствата, рестораните и кафулињата, обувките, услугите за доматинствата, услугите за одржување и поправки на живеалиштето, цврстите горива за доматинствата, накитот и часовниците, големите и малите електрични апарати за доматинствата. Територијалната противпожарна единица Стара Нагоричана бележи интервенција во селото Пелинце. Пожарникарите интервенирале на запалено стрниште и сува трева. Во гаснењето учествувале двајца пожарникари со едно возило. Мобилната единица за безбедност на сообраќајот на патиштата во текот на вчерашниот ден спроведе зајакната акцијска контрола на автопатот Куманово-Скопје-Велес за санкционирање на возила кои се движат со брзина поголема од дозволената, при што санкционирани се 128 возила. Од нив 23 возила се движеле со брзина над 50 км на час повеќе од дозволеното, а 4 возила се движеле со дури над 70 км на час повеќе од дозволената брзина. Времето денеска во Куманево беше сончево со максимална температура која изнесуваше 18 степени и минимална која беше 7 степени Целзиусови. За утре метеоролозите најавуваат сончево време со дневна температура од 14 степени и утринска која ќе изнесува 4 степени Целзиусови. Со новите информации од градот повторно се гледаме утре во дневникот во 18 часот. Имајте пријатна вечер.